Разговараме со професор доктор Винета Севренковска од Технолошко-техничкиот факултет, декан на овој факултет, и со тоа го продолжуваме серијалот на разговори со деканите и продеканите на овој факултет. Декан, ќе зборуваме за вашиот факултет, а актуелно најново е конкурсот. Колку студенти запишувате, на кои студентски програми и во кои градови? Ви благодарам. Технолошко-технички факултет оваа година, значи, има распишано, има доволно места за повеќе студиски програми. Значи, како што и секоја година, така и оваа година, упишуваме, ќе вршиме упис на студенти на насоката текстилно инженерство, со која што насока и отпочнавме како факултет, со малку модифицираната програма текстил дизайн и менеджмент, како втора студиска програма во тој дел. Потоа имаме студиска програма за нови технологии и материјали и од оваа година имаме и сосема нова студиска програма по прехранбена технологија, што всушност представува заедничка студиска програма на Технолошко-технички факултет со Земјоделскиот факултет. Значи, новина за оваа година е нашата заедничка студиска програма по прехранбена технологија. Кои се деловите што се изучуваат? Кои се работите кои што студентите ќе ги изучуваат овде? Практично за оние кои што не се доволно информирани? На Технолошко-технички факултет, значи, се изучува, како што напоменав, три различни гранки. Гранка која што е поврзана со различни типови на материјали, нови технологии, што сега е атрактивно. Гранка поврзана со текстилот, што е карактеристично за овој регион во државата, и прехранбената технологија, што е ново за нас оваа година, што исто така е гранка која што секогаш постои и ќе постои. Што значи, како факултет нудиме на изучување на технологии и технолошки процеси поврзани со текстил и храна. Она што секогаш постои, секогаш е атрактивно како студиска програма за нови студенти. И нормално студиската програма по нови технологии и материјали, која што исто така нуди можности за работување за нашите идни студенти што ќе дипломираат на нашиот факултет. Предпоставам дека студентите ги интересира делот како се одвива наставата. Знам за наставата, меѓутоа оној практичен дел, имате многу реви кои што ги организирате, настани на кои што сте присутни. За тоа, како го организирате практичниот дел на наставата? Значи, точно наставата традиционално, мислам, регуларно, како што се одвива на цел универзитет, така се одвива и во рамки на Технолошко-технички факултет. Обавезна ни е практичната настава, значи, организирани се практични настави за сите студиски програми. Склучени се договори со фирми кои што можат да понудат услови за нашите студенти да ја посетуваат практичната настава. Студентите кои што се на текстилно инженерство и текстил дизайн и менеджмент генерално се по фирмите кои што се тука во регионот или доколку се на други наставни центри, значи во наставниот центар каде што се студентите, воспоставени се договори со фирми, каде што студентите неделно, секој петок, некако сме организирани на таков начин, наставата ја имаат, како практичната настава ја имаат во самата индустрија. На тој начин овозможуваме нашите студенти да се изградат, значи, како еден приправнички стаж да имаат во фирмите каде што посетуваат настава, за во иднина да можат и своето место да си го најдат таму и да допринесат со своето знаење во тој дел. Точно како што напоменавме, значи, се вклучуваат во различни модни реви, значи, ревиите, модата не е нешто што е карактеристично за технолошки факултет, меѓутоа е еден сегмент каде што па можат студентите да покажат она што креирале, што сработиле, некако да го представат и да бидат горди на своите дела. Значи, тоа го правиме традиционално во годината барем еднаш. И дополнително нашите студенти постојано ги вклучуваме во разни семинари, практични, тренинг школи, значи, онаму каде што има можност да бидат помобилни повеќе, да се отвараат, да се споредуваат со други кадри и да се покажат дека и тие знаат и умеат, односно едноставно да им се прошири нивниот видик за сами да креираат иднина и понатаму. Интересно е што услугите, да речем, од вашиот факултет ги бараат некои компанија од студентите додека уште додека студираат. Знам дека имате соработка со некои културни институции со кои што студентите работат за нив практично како дел од нивната практична настава. Значи ли тоа дека има недостаток на кадар од овој тип, од овој профил на пазарот на труд? Со оглед на тоа што сега имаме доста индустријски зони во овој регион,
Значи, нашите студенти од досегашното искуство, значи оваа година е петта година што ќе запишуваме студенти на овој факултет, дипломираните студенти на нашиот факултет веќе се сите 90% вработени. Тоа укажува дека сепак студентите си наоѓаат запослување и со овие можности кои што со овие индустријски зони се отвараат, мислам дека има проодност за нашите студенти. Покрај тоа, каде се можат да работат, во какви капацитети би можеле да се вклучат, какви профили на студенти излегуваат? Значи, излегуваат студенти генерално што се поврзани со текстил, излегуваат студенти кои што ќе дипломираат на текстил дизайн и менеджмент, таа е насока која што ја креиравме да можат самите студенти да се имаат само вработување. Значи, да го водат еден процес од самото формирање до крај менаџирање, изработка и дизајн на одреден производ, значи како такви отварање на такви модни куќи. Инженерите кои што ќе излезат од студиските програми нови технологии и материјали, значи можат да работат во сите производни капацитети каде што има некаков тип на производство, значи ги оспособуваме да имаат познавање од различни сегменти, од разни области на материјали, да имаат една стартна основа, а понатаму да си креираат по која гранка ќе се усовршуваат или ќе работат. И новата насока прехранбена технологија, значи ќе произведе студенти, инженери и кои што ќе работат во производствените капацитети поврзани со производство на храна. Мобилноста е актуелна работа кај студентите. Колку внимание посветувате вие како факултет нова? Максимално посветуваме внимание да бидат повеќе мобилни, значи да конкурираат, да излегуваат надвор. Голем дел, мислам, максимално колку што може во проектите со кои што технолошки факултет располага, вклучуваме студенти, се разбира студенти кои што покажуваат интереси, кои што имаат повисоко ниво на знаење. Така да постојано апелираме кон тоа, укажуваме, значи ние како факултет и како наставени со работнички кадар се трудиме да им даеме добра основа, а понатаму како ќе се снаоѓаат зависи и од личниот мотив што го има секој. Задоволни ли сте од интересот за овој факултет до сега според искуството? Па знаете како, значи како факултет кој што припаѓа на техничките факултети, не можеме да се пофалиме дека имаме не знам каква бројка на студенти, ниту пак можеме да ја очекуваме таа бројка. Меѓутоа, оптимално запишуваме доволно број на студенти како млад факултет во секоја студиска насока, значи имаме реални паралелки со кои што работиме и она што можам да се пофалам, да кажам, е што секоја година имаме се подобри и подобри ученици, што значи дека веќе сме препознатливи како факултет по одреден квалитет кој што го пружаме за нашите студенти. Распишан е конкурсот за втори и трети циклус на студии, кои се вашите можности тука што ги нудите? Значи, за втор циклус на студии имаме само една насока, бидејќи имаме кадар кој што може да се запише на таа насока, значи имаме најголемо искуство во текстилот, имаме насока по индустријски дизајн на текстил. Значи студентите што завршуваат на текстилно инженерство и текстил можат одма да продолжат на втор циклус студии. Ние веќе имаме студенти две генерации кои што се запишани на втор циклус студии, работиме, се уште немаме магистрирано студенти, бидејќи сепак една магистерска работа бара и практичен дел, експериментален, за кој што треба време и треба сепак да излези кадар кој што навистина ќе биде спремен и ќе се носи со таа титула со која што ќе ја здобие. А исто така имаме трет циклус на студии за наука и технологија на текстил и имаме уште една насока од оваа година за наука за композитни материјали. Тоа е насока на која што студентите од нови технологии и материјали ќе можат да продолжат на трет циклус. Значи, таа студиска програма е заедничка со Институтот за композитни материјали и роботика од Приле, бидејќи како институт може да ни пружи многу во однос на експериментален дел. Имате за работа, договор за работа. Имаме договор, тоа е веќе ми е придружна членка на нашиот универзитет. И вториот циклус на студии, студентите од нови технологии и материјали можат, значи, во таков договор сме да тие студенти можат да продолжат втор циклус на Институтот за композитни материјали и трет циклус на заедничката програма од Технолошки факултет со Институтот. Имате заокружено еден комплетен циклус на три циклуси на студии. Кои се генерално плановите за развој на овој факултет? Може би нови насоки, нови дисперзии, сега сте во три града? Да, сега имаме, значи, се наоѓаме на во три града, значи во три наставни центри. И мислам дека
е сосема доволно за толку млад факултет, задоволни сме од досегашниот развој, се разбира дека нема да останиме тука, меѓутоа неколку години ќе се стабилизираме за да се здобиеме со кадар, односно нашиот подмладок да добро се опреми, да биде во функција на факултетот, па понатаму ќе одиме нормални со нови студиски програми. Значи, сега за сега нашите планови се да се концентрираме на овие студиски програми, значи на текстил, на прехрана и на материјали, со тоа што може би со новите акредитации ќе направиме некоја модификација во согласност со промените кои што се и со барањата кои што се на пазарот на трудов. Ви благодарам за разговорот и посакувам многу студенти. Благодарам.